Истражувањето на Икс за навиките на корисниците на социјални мрежи покажа дека младите на возраст од 15 до 24 години во текот на денот поминуваат помеѓу 3 па и повеќе часови онлајн, што споредено со истражувањето од пред две години има растечка тенденција. Но веќе дебатата за тоа дали треба да се ограничува ова време онлајн или не добива друга димензија. Веќе не е битно дали колку време поминуваме, туку што правиме додека сме онлајн. За што го користиме тоа време? Дали информациите ние ги наоѓаме или пак тие не наоѓаат нас? Во неделата против лажните вести, што ја подготвува Институтот за комуникациски студии, во серија обуки, настани, вебинари, предавања, заедно со средношколците и нивните професори ќе дискутираме како да бидеме умни дигитални граѓани, но и за потребата од така наречената медиумска диета. Со нив ќе разговараме и за алатките што ни се нудат онлајн за детектирање лажни вести, дезинформации, манипулации во медиумите и на крајот како сите да станеме медиумски писмени.